Заради големиот број на реакции од страна на јавноста, а како транспарентна и отчетна општина, сметаме дека треба да дадеме објаснување за потребата за изградба на крстосница со такво сообраќајно решение. Прво, станува збор за проект кој не е завршен и е во тек на реализација и ова не е неговиот конечен изглед. Второ, станува збор за асиметричен кружен тек, направен врз основа на проект изработен и одобрен од стручни лица, како и сите надлежни институции, меѓу кои СВР Струмица и Советот на Општина Струмица. Трето, потребата таквиот кружен тек да има асиметрична поставеност е воведување на посебни ленти за десно свртување од булевар Ленинова кон улица 24 октомври и од улица 24 октомври кон излезот на градот, а чија потреба за воведување е резултат на претходно направени броења со користење на софтвер за броење на проток на возила кои се обраќаат во најголем број од централното градско подрачје во правец кон улица 24 октомври и од 24 октомври кон излезот на градот. Ја замолуваме јавноста за трпение, проектот да биде целосно завршен, пошто ќе има време да се види неговата функционалност и намена. Реализацијата на проектот беше на барање на сите граѓани заради појавата на голем број на сообраќајни незгоди и загушувањата кои постојат на оваа крстосница. Со што и во прв план ја имавме практичноста и функционалноста, а не неговата симетрија и изглед.